Почитувани сограѓани, денес сме пред вас да ве известиме дека утре, со почеток во 20 часот, Социјалдемократскиот сојуз ќе организира митинг на кој што ве покануваме, доколку имате желба да ги слушнете нашите идеи, да слушнете сето она што сме оставиле во програмата. Повелете на нашиот митинг. Истовремено, сакам да ги поздравам нашите политички опоненти и да им посакам денес времето да им биде добро, исто така да го одржат нивниот митинг, но истовремено да ги поздравам и да ги потсетам на кодексот што го потпишаа за ненапаѓање, јас така го крстив, затоа што мислам дека градот Штип не е само на ДПМНЕ, туку припаѓа и на сите останати граѓани и секој има рамноправно, има право да се претстави пред жителите на град Штип. Благодарам, доколку имате прашање, повелете. А имате ли пречки нешто, има ли причина вака? Па сигурно нема да зборуваме ако немаме пречки. Значи, вие вчера бевте присутни пред Општинската изборна комисија. Ние кажавме, но до денес сѐ уште немаме ништо ефект од она што го презентиравме и не сакаме да влегуваме во нивното сценарио. Очигледно дека они сакат да настане некоја тензија, некоја гужва, да излеземе на терен, да ги кинеме нивните плакати, а ние тоа не го сакаме. Не ги одлепија седмицата и осмицата? Не, сѐ уште не, ние чекаме на нив. Нашите материјали се спремни, меѓутоа, еве, нивната ароганција или нивната сила, како они што сакат да се претстават, ја гледате и сами.